Руда на местото на сегашниот рудник Боров Дол се копало уште пред повеќе од 5000 години. Ова го покажаа археолошките истражувања на овој локалитет. Со археолошките истражувања дојдовме до заклучок дека сите тие три локалитети всушност претставуваат рударски населби. Едната е од праисторија, значи имаме од раното бронзено време и железното време, па до средниот век. Покрај тоа се откри и една некропола која што датира од достата антика и на крајот сите овие археолошки резултати се претставени во една изложба каде што некаде се открија повеќе од 1000 предмети, меѓутоа ние до сега успеавме да конзервираме некаде околу 500. Милениуми подоцна ова подрачје сѐ уште е важен рударски и минеролошки локалитет, а некогашните рударски традиции сега ги продолжува модерната рударска индустрија. Се покажа дека ние не сме измислиле нити металургијата, нити рударството, тие постоеле многу порано, многу пред нас. Според некои податоци, тоа археолозите ќе го потврдат на овие денови кога ќе имаат свои реферати, дека тој дел практично бил центар за снабдевање со метали. Се разбира, тогашните количини на метали биле минимални, биле мали, но од тој дел практично доаѓале сите овие метали. Пронајдените артефакти на локалитетот Боров Дол упатуваат на потреба од понатамошни археолошки истражувања во негова близина. Ова подрачје е едно навистина ризница за археолошки ископувања, што чека од Министерството, од вас, од нас, од сите нас да бидат тие и изработени. Што се надевам во блиска иднина, сѐ наеднаш не се може, но ако се започне дел по дел, чекор по чекор и тие да бидат започнати и завршени некој ден. Локалитетот Боров Дол се истражуваше три години. На истиот беа ангажирани над 500 истражувачи. Сите пронајдени и обработени артефакти беа дел од изложба со која се означи стартот на првиот меѓународен симпозиум за археологија и рударство што се одржува во Штип.